Така да, мислам дека овој договор кој се подпиша, верувам, многу сум оптимист дека ќе се подпише, независно какви изјави даваат нели двете страни, лидерите на двете страни. Мислам дека овој договор ќе се регулира, ќе се подпише тој анекс кој ќе му даде динамика на имплементација на тоа што веќе е договорено. Ова прашање ќе го тргне, ќе почне комуникацијата. Јас сеќам кога за прв пат сум отишел во поздвоена Босна, со кола сум требал да поминам две-три граници, нели, пошто се испреплетува Република Српска со Федерацијата и таму имаше гранични премини. Сега ги нема, значи луѓето нормално комуницираат. Травма беше порано кога поминувавме преку граница на во овие поранешни југословенски држави, сега преминуваме со лична карта. Така да со овој анекс му се дава шанса нормалното комуницирање и развиењето на трговијата, контактите на луѓето. Да стане уште по-нормално сега. Финалното меѓусобно признавање да биде нешто што ќе биде, затоа што тоа е и задолжително, не е тоа нешто што би го посакувале. Ја мислам дека дури во оквирната преговарачка рамка на Србија со Европската унија има посебна ова чептер, како се вика, да, во однос на воспоставување на односи и нормализирање на односите со Косово.